Вратница треба да биде круна на сето она ние што го работиме до оваа полусезона, да ја наречам, не вклучувајќи ги плейофот, пошто плейофот е сосема различно од регуларниот тек на првенството. Така да, јас мислам дека со големо очекување да за прилепската јавност ќе биде и овој натпревар. Ние како играчи можеме да ветиме дека ќе дадеме сѐ од себе на оваа утакмица. Меѓутоа, резултатот не треба да не оптеретува нас, бидејќи сепак Струмица се една екипа со 4 години заднезе суперлигашко искуство во континуитет и многу голем буџет, така да самите играчи говорат дека станува збор за една добра екипа. Меѓутоа, ние ветуваме една цврста борба и одиме на победа. Нема тука калкулации ни со резултат, ни со игра. Па јас сум и оптимист и сметам дека имаме и големи шанси за победа. Добро е, добра класа на играчи има во Струмица. Собрани се доста од подобрите. Па еден од најдобрите му е голманот. Прилепчанец е и тој Благојче Тајковски. Гледаме да го изиграме во најдобро можно светло, да се покажеме и да не направиме некоја беда, да се повредиме или така нешто. Али ќе се потрудиме да го дадеме максимумот, да победиме пред прилепска публика и да оствариме добар впечаток. Стручниот штаб на ракометен клуб Прилеп се припрема нормално за оваа утакмица, како и за сите останати. Прилеп оди на победа на сите утакмици во оваа Суперлига, во овој регуларен дел. Така ќе биде и во сабота, значи, едноставно, драго ни е, горди сме што е дерби, што има голем интерес во градот за тој натпревар, меѓутоа ние тоа го сваќаме и го примаме без некоја голема еуфорија, нормално, мирно, си тренираме, се спремаме, тактика и така. Формата на екипата е во нагорна линија, четири утакмици поред забележуваме победа, три гола, дојавно до 28. Се надевам дека нема да бидат тие за 2014, дека ќе освоиме уште нешто во сабота. Можам да ветам само максимална борба на секој дел од теренот, за секоја топка, па нека победи подобро. Едноставно ќе кажам дека притисокот е на нивна страна, ние нема што да изгубиме, може само многу да добиваме.